Почитувани охриѓани, ова е град, еден од најубавите на Балканот, еден од најубавите во Европа. Кога дојдовме ова утро, овој ден, тешко беше да се помисли како некој може да го напушти Охрид. Ама секоја година и од Охрид и од Македонија најмладите и најдобрите заминуваат. Не заминуваат затоа што бараат преку леб погача. Заминуваат затоа што никој во Македонија не сакал да им даде фер шанса. Затоа што оние кои живеа во Охрид можеа да видат како шанса за се добива Субрата Рој. Се сеќавате? Се сеќавате, не го шеташе тоа никој од вас. Не го шеташе него никој од опозицијата. Го шетаа Груевски, го шеташе Ставревски и му ветија се, ама буквално се. И ветија на вас буквално се. Мислевме ќе дојдеме во Охрид, овдека ќе тече мед и млеко. Ќе има спа центри, ќе има огромни хотелски комплекси и многумина во Охрид рекоа: еве, ќе замижеме на можната опасност кон езерото, кон природата, кон приватните имоти, ама барем нешто ќе се изгради. Години поминаа, резултатот: Субрата Рој во затвор, а неговите македонски поддржуваци чекаат истото да им се случи. На криминалците казна. Нашите млади луѓе заминуваат затоа што гледаат дека во оваа држава шанса се дава само на криминалци, домашни и белосветски, шанса се дава само на оние со партиска книшка, шанса се дава само на оние кои криминалот и корупцијата ги направи недопирливи. И затоа заминуваат. Заминуваат за работа, заминуваат за пристоен живот. Ајде да ја свртиме страницата. Да ја свртиме страницата и во Охрид и низ цела Македонија. Прва цел на нашиот план е овие млади, овие млади да најдат фер шанса во Охрид и во Македонија. Гласајте на 11-ти без страв. Гласајте со храброст и оптимизам. Доаѓаат подобри денови. Доаѓа живот во Македонија и се враќа животот во Охрид.